Повторно од нашето студио да повторам уште еднаш Зоран Милчевски од Скопско-Астрономско друштво во студиото на предпоследната на Радио 2. Веќе споменавме и избоивме неколку настани, односно од што е одбележија минатата недела, кога е во прашање нали, наша тема настани во Вселената. Зоране, што беше причина и како дојде до распадање на руската ракета во Намибија? И кога тоа се случи? Па тоа се случи пред кога пред 3-4 дена, не, пардон, пред една недела отприлика. И за ова зборевме ние пред отприлика едно месец дена во една емисија зборевме дека Русија испрати еден шпионски сателит во Вселената. Значи, е сега тој шпионски сателит се води нели како геосателит, значи деме кој што испитува површината на Земјата. Е се при тоа ракетата со која што овој сателит беше пратена, значи нели она останува да кружи некаде околу Земјата и над Намибија, односно над оној дел од над Јужна Африка, оваа ракета дојде поточно на исфрлен дел од ракетата, дојде во погустите слоеви и таму почна да се горува. Значи, е се при влегување на тоа атмосферата, таа влезе со една доста голема брзина, некаде околу прилика околу 28.000-29.000 километри на саат и при тоа дојде до триење и ракетата беше се запали. Мислам, тоа е она советски тип на ракета молња, значи со кој што се испраќаат оние сателити со ниска тежина, така да ги кажем, и поедини делови од оваа ракета падна на во пределот на пустината во Намибија. И ова не е прв случај вака да се има случајно, мислам, на полно место во светот, на кај што се лансираат ракети, значи паѓаат вакви делови, така да степите во Казахстан се преполни со вакви делови при самото лансирање. Исто така делови од американските ракети најдени се на територијата некаде на Австралија, на Индија, значи делови кои што се сателитот нели осотфрла, ракетата останува да орбитира околу Земјата, после известен период она нели паѓа во густите слоеви и таму се горева. Значи цела среќа е што не паѓа, што не паднала на едно такво густо населено подрачје, па за да направи штета на во цивилниот дел од општеството. По само неколку дена, дали да, разлика, Русите испратија и ракета кон Сонцето. Со каква мисија? Па, они ги испратија еден сателит под име Корона Фотон, значи, од ќе биде лансиран према Сонцето со цел да изврши испитување на сите особености што ги содржи Сонцето, значи сите карактеристики што има Сонце, значи оно е Сонце, ветра, што се ова сликање на Сонцето. Е са, оваа ракета, оваа сонда беше испратена од космодромот Плесе, кој што се наоѓа во Архангелската област, тоа е некаде северо-западно, или на територијата на Русија. Тоа леталото, односно сондата со која што ќе се испитува Сонцето, значи, има маса некаде од околу 1900 килограми, значи таа ќе во почетокот ќе биде во орбита околу Земјата некаде на расстојание од 500 километри, значи со задача да ги испита сите ние честички што даѓаат од Сонцето. Е сега после неколку дена, мислам, отплика после 15 на 20 дена ова летало треба да влезе во орбита околу Земјата, што значи да се намести аголот, да го намести на своето движење во однос на центрите кај што ќе ги собираат информациите, на што ќе ги праќа и се очекува да почне со испраќање на информации што се поврзани со нашето Сонце.
Така, еве, една СМС порака во која што малку испраќашот не испраќа, не враќа поточно на назад. Кога предмалку зборувавме за растурањето на урната во Вселената, на актерот Джеймс Дохан и она што ќе се случи со брачниот пар Джин и Мејджер Роденбери, нели, кој што чија урна ќе биде 2010-та, рече. Па да, идната година мислам према година. Да, према мисијата која ќе биде испраќена према Јупитер, тогаш дека ќе. Сакам уште еднаш да ги чуе цените на вселенските погреби. И има едно, може за интересно, занимливо, интересно, ја не знам што е повеќе, дали интересно и занимливо прашање, дали може наш човек Македонец да биде погребан во Вселената? Па не знам, најверојатно дека може, мислам, што знам тоа. Тоа го работи некоја фирма, некоја компанија од Америка по име Celestis. И оваа фирма е специализирана за погреби околу земјата. Е, сега, доколку посмртните останки бидат пратени во орбита околу земјата, тоа чини 2.500 долари. Доколку бидат пратени на месечината, кошта 10.000 долари, а додека доколку било пратено во отворена вселена, значи било каде во вселената да е, дали така? Према надворешните планети, према Јупитер или Марс, кошта 12.500 американски долари. Ето, тоа е тој одговор. Ние одиме понатаму. Уште еден настан имаме само што го привлечим на манијето, дали, во текот на изминатата недела. Тој е откритието на унгарците на една екстрасоларна планета. Да, во Унгарија постои систем од автоматизирани мрежни телескопи, значи наречен HATNET, и овие телескопи открие една планета која што се наоѓа надвор од нашиот сончев систем. Значи таа се работи за една екстрасоларна планета, значи со големина некаде од колку што е Уран или Нептун, значи од плика дека се работи за некоја гасовита планета, мислам, доколку добро, додека што тоа не може да се одреди каква, за каков тип на планети, меѓутоа големината е од плика некаде како Нептун. Ознаката е HAT-P11b, значи и се работи за една за една планета која што е околу 25 пати отприлика масивна, помасивна од земјата, и дека околу својата матична звезда, околу својата матично сонце, значи се движи за 4,88 дена, и оваа звезда се наоѓа некаде на околу 150, околу 120 до 150 светлосни години од планетата Земја, да. Да, од нашиот сончев систем, е са, пошто нели се врти за толку толкав краток период, значи околу сонцето за 4,88 дена, се работи на тоа дека таа планета е многу блиску до звездата, и оттаму и нејзината температура е доста голема, и се претпоставува дека температурата е некаде од 1000 по 1000 до 1200-300 степени Целзиусови. Така. И се враќаме ние на музиката, да најаваме само дека во продолжение повторно ќе зборуваме за НЛО-ата. Потикнати се разбира од оној настан од минатата недела во Нови Травник, видениот неидентификуван летечки објект над небото на Босна и Херцеговина.